Вака изгледа новоотворената градинка во општина Аеродром, во која ќе можат да се сместат 200 дечиња. Градинката се наоѓа во склоп на клонот Чекорче, во близина на основното училиште Ѓорѓе Пулевски, и таа располага со шест големи занимални, простор за прием, кујна и санитарни јазли, а објектот е и енергетски ефикасен. Премиерот Емил Димитриев, министерот за труд и социјална политика Ибрахим Ибрахими и градоначалникот на општина Аеродром Ивица Коневски ги посетија новоотворените простории на градинката Штркче. Целокупната инвестиција на оваа градинка е од буџетот на општина Аеродром и чини отприлика околу 25 милиони денари. Јас се надевам дека родителите и дечињата се задоволни од оваа инвестиција на општината и тие безгрижно ќе се образуваат и ќе се забавуваат во енергетски ефикасната и градинката која што е изградена по сите еколошки и европски стандарди. Ова е трета градинка изградена во општина Аеродром во последните 4 години, а годинава ќе се гради уште една во Ново Лисиче, најави градоначалникот Коневски. Наскоро ќе започне и реализацијата на проектот за изградба на нови 140 државни градинки, кои во следниве 3 години ќе можат да згрижат 18.000 дечиња, најави премиерот Димитриев. 2009 година до денеска се отворени 57 нови градинки. Само ланската 2016 година се отворени нови 14 градинки со вкупен капацитет на нов опфат на деца, околу нови 1400 места за дечиња кои што се дел од овие градинки. Во моментов, во Македонија има 32.484 деца, сместени во 64 градинки ширум државата. Со отворањето на 140 нови за 3 години, целокупниот капацитет ќе изнесува 50.000 места во градинките.